Лазаревска Жаклина, реплика. Благодарам, председателе. Почитуван колега, вие во вашето излагање кажавте многу работи, меѓутоа некако не ги нагласивте придобивките кои што се добиваат во однос на заштитата на работниците со новиот предлог закон за измена и дополнување на законот за работни односи. Вистина огласите за вработување наместо 5 во иднина ќе траат само 3 дена, но важно е дека пробната работа од 6 ќе се намали на 4 месеци. Знаете ли што значи тоа? Многу побрго нели добивање на своите права за регулирање на статусот на вработените. Исто така, работниците пред да добијат отказ, ќе имаат рок од 15 дена да се подобрат во работата, а за тоа писмено ќе бидат предупредени од своите работодавачи. Тоа значи дека со оваквите измени работодавачите 2 пати ќе помислат и ќе размислат пред да поделат отказ. Всушност има и изјава на Миле Бошковски од Конфедерацијата на работодавачи. Вика, ние ова го толкуваме дека ни дава можност да бидеме попрецизни во известувањето на работникот, оти во следната фаза на работен спор со погрешна процедура работодавачот може да го изгуби спорот и да го врати работникот. Исто така е важна и третата работа која што според мене има многу големо значење во унапредување на правата на работниците е следното. Доколку работникот биде прогласен за технолошки вишок, работодавачот не смее 2 години да вработи нов на тоа место, а доколку има потреба од работник, изврканиот да има предност пред останатите. Од Министерството за труд и социјала вела дека, знаете дека ова сегашнава регулатива остава простор за манипулации, па работниците се прогласуваат за технолошки вишок, а веќе следниот ден на нивно место се вработуваат нови. Почитуван колега, сметам дека ова законско решение, овој предлог закон за измена и дополнување на законот за работни односи во прво читање е добра основа и дека сите треба да го поддржиме и да одиме во понатамошна собраниска процедура. Ви благодарам.